Неколкумина под сенка, други на сонце. Белите мантили се собраа во дворот на клиничкиот центар Мајка Тереза да протестираат против физичките и вербалните напади врз здравствените работници. Стотици здравствени работници му се придружија на протестот под мотото «Доста е». Организатор на протестот е Асоцијацијата на специализанти и млади лекари. Тие велат дека ова е последниот предупредувачки протест и дека следниот пат ќе започнат протест кој нема да заврши додека не им се исполнат барањата. Според нив, вината на здравствениот систем не треба да се префрла на лекарите. Тие бараат повисока безбедност во текот на работата и нападите врз лекарите да се третираат како напад врз полицајците. Токму поради ова, не е дозволено било какво насилство спрема медицинскиот персонал. Не смее незадоволството од системот да резултира со физичко насилство нити вербално врз медицинарите. Во овој момент кажуваме доста е. Времето на неделување и игнорирање на овој огромен системски проблем од страна на државата е завршено. Време е да се преземат типни и систематски решенија и да бидеме заштитени. Време е за подобрување на здравствениот систем, време е за поголем квалитет на услугите кон пациентите, време е персоналот да работи во соодветни услови за работа. Во спротивно, после овој протест ви кажуваме и јавно информираме дека ќе престанеме да работиме се до моментот додека овие прашања не бидат решени. Министерот за здравство Венко Филипче му се придружи на протестот. Тој најави мобилна полициска патрола на најкритичните јавно здравствени установи за да не се случуваат вакви инциденти. Филипче додаде дека ќе се преземат ригорозни мерки во соработка со Министерството за правда и напаѓачите да се казнуваат и парично и со затвор. Нема да дозволиме да се случуваат вакви инциденти. Во идна ова е, ја надминува секоја логика. Здравствените работници пожртвувано ја работат својата работа, спасувајќи ги животите на сите пациенти. Ќе преземеме и мерки кои што ќе го напреди статусот на здравствените работници. Прашавме неколку пациенти што мислат за агресивното однесување кон лекарите и дали смее да се нападне лекар. Нормално дека не. Тие да не се ние што би правеле, пример. Нормално, лекар ни треба за деца, за тоа. Тоа не е правилно. Ама тоа е секој со своја култура, нели? Не сме тоа. Ти не се мајки и татко. Не би требало ако се соодветни према пациенти. Барањата на лекарите се. Итно донесување на закон за докторска дејност. Законско санкционирање на напад врз здравствен работник, по принципот изедначување на напад на медицинар со напад на полицаец. Итно и сериозно организирање на служби за обезбедување во секој здравствен објект и така натаму. Протест имаше и во други градови низ земјата. Секоја година се зголемува бројот на инциденти, односно бројот на физички напади врз лекарите. Од 6 случаи колку што имаше пред 5 години, официјалниот број на пријавените случаи за насилство врз здравствените работници е зголемен на 15 за една година.